76-годишниот Благојот Ѓурче Петров е 30-тата жртва во сообраќај во Скопје од почетокот на годинава. Старецот беше пригазен утрово во 6 часот и 20 минути, додека на пешачки премин ја преминувал главната улица во населбата Ѓурче Петров. Во него удрило возило Фијат Дукато со гостиварски ознаки, кое го управувал 40-годишен возач. Од страна на секторот за внатрешни работи Скопје, излезено е на местото на настанот, извршен е увид по наредба на јавен обвинител, телото на починатиот е предадено за обдукција и се работи на целосно расчистување на случајот. Од почетокот на годинава во сообраќајни несреќи во Скопје загинале 30 луѓе, а од нив повеќе од половината се пешаци, односно 17, потоа 7 возачи, 3 патници и 3 велосипедисти. Последната жртва Благоја загина на денот кога стапија поригорозни мерки со цел да се зголеми безбедноста во сообраќајот, но и повисоки казни за оние кои ќе ги прекршат. Од денеска во населените места максимална дозволена брзина ќе биде 50 км на час, а не како досега 60. Секој надминување на оваа брзина ќе се казнува со казни од 10 до 400 евра, во зависност од тоа колку побрзо возел возачот. Освен брзината, од денес е задолжително превезување на децата до 5 години во заштитно седиште. Зголемени се и глобите од 25 на 100 евра во случај некое возило да се вклучува во сообраќај од земјен пат, без предходно да биде измиено. Но не само за возачите, поригорозни казни ќе има и за пешаците. 30 евра ќе биде казнет оној кој нема да премине улица на пешачки премин, а 50 евра ако ја премине улицата на црвено светло на семафорот.